По главниот град на Таджикистан, Душанбе, се одржува 4-дневна заедничка воена вежба меѓу членовите на Организацијата за колективна безбедност и соработка. Во неа учествуваат околу 1500 трупи од Таджикистан, Казахстан, Белорусија, Киргистан и Русија. Заедничките сили денеска спроведоа воена вежба во која беше вклучено елиминација на борбите од групата на Исламската држава во соседна земја. Во вежбата на специјалните сили беа вклучени и хеликоптери кои се движат за да ги преземат милитантите. Десетици луѓе протестираа во казахстанскиот град Алмати против владиниот план да стави на аукција одредено земјоделско земјиште. Демонстрантите потегот го нарекоа закана за независноста на земјата, бидејќи странци преку приватни компании ке можат да купат земјиште. Активистите бараат дозвола следниот месец да одржат поголеми демонстрации против аукциите. Минатиот месец, казахстанскиот министер за економија рече дека ќе бидат продадени околу 1,7 милиони хектари земјоделско земјиште, почнувајќи од 1 јули. Биздин халык екенимизди, жерди ешкимге бермейтинимизди, сатылмайтын айтуумуз керек. Средношколци во Сараево го чистеа главното шеталиште, одбележувајќи го светскиот ден на планетата Земја. Тие се надеваат дека нивната кампања ќе ги инспирира и другите луѓе да ја подобрат грижата за јавниот простор. Денот на планетата Земја првпат беше одбележан во 1970 година во знак на поддршка за заштитата на животната средина.